Средношколците веќе нема да имаат потреба да плаќаат приватни часови по математика. Од сега доволен е еден клик до онлайн платформата Универзум, преку која можат да се доусовршуваат и да ги совладаат потешкотиите. Станува збор за вештачка интелигенција. Што е интересно кај оваа алатка е дека е локализирана на еден начин, односно земени се предвид програмите во средните училишта по математика, независно дали е тоа за стручно образование или за гимназиско образование или за математички, земени се предвид тие програми и задачите што ги дава за вежбање оваа алатка се задачи кои би можеле да ги сретнат средношколците во средно, односно би можеле да ги решаваат на час. Според последните тестирања на ПИСА пред две години на средношколци од различни држави, Македонија е рангирана на 61-то место по математика, па токму поради таа причина студенти заедно со нивните ментори професори од Брейнстер добиваат иницијатива за изработка на ваква алатка. Таму забележавме еден недостаток, голем недостаток во делот на математика. Од кога го откривме тој недостаток, дополнително направивме истражувања, нашето истражување го помешавме со ПИСА истражувањето, кое, нели, се прави еднаш на две години, последниот пат направено во 2022 година во Македонија. И нашето истражување и ПИЗА истражувањето покажува дека нашите средношколци, споредено со нивните врсници од другите држави, прилично лошо котираат по математика. Мислам дека сме на 61-то место од 80 земји во математика, така да тоа беше доволна причина да ги завратиме ракавите и да пробаме да направиме алатка која ќе им помогне на средношколците да ги подобрат вештините по математика. Можат ли алатките на вештачката интелигенција да ги заменат реалните професии? Според последните извештаи би можела да збрише до 300 милиони работни места во блиска иднина, при што 50% од глобалната работна сила е изложена на ризик од автоматизација.